Во програмата предвидуваме средства и во излагањето кажав за сите оние, посебно за инфраструктурни проекти, кои што сметам од досегашните средби што ги имав тука со граѓаните, им се неопходни. Предвидуваме реконструкција на локални патишта, како што се Зубовце, Галате. Бејџан ја најави изградбата на спортско-училишната сала во Врапчиште, доопремување на детската градинка е потребно, реконструкција и проширување на патната, на водоводната мрежа и сите оние проекти кои што, сите оние потреби кои што ќе ги изразат граѓаните, значи цврсто ќе застанеме и ќе ги промовираме проектите во органите, во институциите на системот, за да се помогне на овие жители да имаат нормален живот, нормален пристап до институции, нормален пристап до сопствените домови. Değerli Vrapçişte halkı ve kameralar karşısında bizleri bugün partilerinden Турците активно учествуваат во политичкиот живот во нашата држава и се важна алка во нашето мултиетничко општество и продлабочување на традиционалните пријателски односи со Република Турција. Мислејќи за подобра иднина, ние дојдовме да бидеме во коалиција со СДСМ. Имаме програмски усогласувања и затоа сме дел од коалицијата Можеме. 30 години на политичката сцена здружена сила со исто така стара, искусна голема партија како СДСМ, за подобра иднина на сите. Нашиот стремеж оттогаш бил и останува ист. Земја со еднакви права и можности за сите. Seçim programı halinde sizlerin karşınıza çıktık.